без инвестиции во инфраструктурата и без грижа на надлежните од општина Долнајни, мештаните од селото Лажани решија само иницијативно со своји пари и донации да тампонираат или да бетонираат дел од каливите селски улици, да подполнат ударни дупки од патот Лажани Ропотово и како што велат колку толку да создадат основни услови за комуникација и живот во селото. Ветувања имало многу, проекти уште повеќе, ама од нивната реализација скоро ништо. Па сами се организиравме, собравме средства од фирми, од донатори, кој колку може, од селаните, сами нешто и така, да се колку толку да се заштити, да се реконструира. Бидејќи градоначалникот молчи на сето тоа, значи немаме никаков одговор од него, известен е, знаат дека се одвиваат работни акции, не е дојде никој од општината да види, да праша што може, како може нешто, дали треба нешто да се помогни. Со сила се оди. Гледаш, одиш, мора да одиш до чизми, со се, не може да замиш нормален со чевли. А овде само ако капи малце, до вчера овде река беше, од озгора река течи по патов. Нема вода кај дојде ни лево ни десно, никој нема горе да прокопа канали да замине во река. Току се низ улица оди водата. Во селото во кое живеат над 3500 жители, од кои близо 70% се бошњаци, а другите турци и македонци, пред десетина години била изградена дел од канализацијата, а за нејзиното одржување долго никој не се грижи. Затоа во Лажани постои опасност и од зараза. Тоа е зачепена канализација, не можеме да пуштиме воду, не можеме воопште у ВЦ да се влегува, нема. Тоа е све зачеплена канализација. Тоа е катастрофа. Нико од општина не долази. Да, били смо неколици на многу пати, каже нема, каже донација немамо. Тоа е пуна шахта, не иде. Тоа е болест. Смрди, у купатило не можем да влегувам воопште. Полско ВЦ го користиме. Катастрофа. Канализација започната не е завршена. Прочистителна станица на проект изработена не е завршена. Ништо, све што е направено, све ништо не е решено. Од општина Долнени за овие проблеми никој јавно не говори. Единствено се тврди дека пари нема, а средствата добиени од концесија од рудници се користат за затворање на дубиозите направени од претходната локална власт.